вкупно 295 граѓани каснати од улично куче побарале помош на инфективната клиника за 3 месеци. Стотина од нив барале надоместна штета од град Скопје и јавното предпријатие Комунална хигиена, кои се одговорни за бездомните кучиња. Секоја година службите на скопските улици заловуваат над 1000 кучиња. Од друга страна се намалува бројот на семејства кои ги вдомуваат. Град Скопје го обврзал комуналното предпријатие да ја спроведува програмата Залови, стерилизирај, пушти. Службите треба да ги соберат сите бездомни кучиња, да ги маркираат, вакцинираат и кастрираат во стационарот Вардариште. Таму кучињата привремено се сместуваат и доколку нема кој да ги вдоми, службите ги враќаат во районот од каде што ги зеле. Но програмата тешко функционира. Кучињата изнемоштени и изгладнети стануваат агресивни на улица, а стационарот со 100 легла често е преполн. Градот и комуналното предпријатие честопати солидарно плаќаат пола-пола за тужбите од оштетените граѓани. Ова без задршка го признава и директорот на Комунална хигиена Ракип Дочи, кој со години е мета на критики од јавноста за нехуман третман врз бездомните кучиња. Ова програма не дава резултат, ние се вртиме у круг. Обележани кучиња, такви има и на плоштад Македонија, кои што напаѓат, обично напаѓат граѓани кои што возат бицикли, напаѓат граѓани кои што носат торби. Најверојатно заради тоа што биле гладни или не знам што. И ние настапуваме повторно по пријава на граѓани истите да ги заловуваме и чим веќе станало агресивно, по правило, согласно законските прописи, треба да се утаназира и не треба да се врати назад. Во Законот за заштита и благосостојба на животните се вели дека популацијата на бездомните кучиња се контролира преку кастрирање, а еутаназија, која мора да биде хумана, е наведена само во случај на заразна болест. Ваквата идеја е радикална и според Габриела Димеска, која домот го дели со кучето Хана, но им помага и на останатите кучиња на улица. Според неа проблем е што многу малку кучиња се вдомуваат, но тврди дека и третманот на животните во стационарот Вардариште е далеку од хуман. Нивната веб страна не функционира во однос на тоа да се направат досија на самите заловени кучиња, да се ресоцијализираат, да се спремат и да се подготват нели за вдомување. И неодговорното собственичтво е огромен проблем. По некое време, кога животното ќе почне да кака таму каде што не треба, не се обидуваат да го средат тој проблем и да го научат нели на тоа што треба, и се откажуваат. Директорот Дочи вели дека би сакало врската со бездомните кучиња и стационарот Вардариште да се оттргне од комуналното предпријатие. Предлага градот Скопје да најде начин и пари и целосно да ја препушти врската на невладините организации кои се занимаваат со правата на животните. Предлогот е да се редуцира бројката прво на урбаното градско подрачје. Значи не е во ред да има толку улични кучиња без оглед ти и да се мирни. А дали ќе биде хумано тоа? Хумано ќе биде доколку се зголеми капацитетот на некое прифатилиште и се чуват и се хранат таму. Тотално лично сум против еутаназија, затоа што секогаш се водам по принципот да се бориме до крај, затоа што тоа е живо суштество кое што има емоции, кое што не може само да си помогне, зависи од самите нас. Новиот градоначалник на Скопје, Петре Шилегов, најави дека ова прашање ќе го решава заедно со граѓанскиот сектор. Градоначалникот на Општина Центар пак, Саша Богдановиќ, вети изградба на стационар од следната година.